излегувам победнички од неделата не заради бројката, не само заради луѓето, не само заради знамињата и енергијата, туку заради тоа што внатре сме победници. Денеска не зборуваме за наша омраза, не зборуваме за тоа против што сме, туку излегуваме пред Македонија, излегуваме пред истомисленици и оние кои мислат различно, за да кажеме во што веруваме. И затоа ќе ја утешам Ирена. Нека не се секира никогаш нема да може да заличи говорот на Груевски на нејзиниот, затоа што во неа нема ни трошка бес, нема ни трошка горчина, нема омраза кон луѓето, нема омраза кон поинаквите, оние со различно мислење. И затоа таа никогаш нема да може да го каже говорот кој за жал и Скопје и Македонија го слушаше како ечи во центарот на Скопје пред собрание. Сакаме сите да сме овде за да покажеме дека Македонија може да биде различна. 25 години од мојот живот ги помина во оваа зграда и со овој, ама малку различен поглед. И кога погледот се смени, мислев дека веќе гледката ќе ми буди лоши спомени. Не сакав да седам повеќе на терасата, не сакав да гледам дури ни кон калето, ама после недела некои работи се променија. За мене оваа адреса, оваа улица, оваа гледка нема веќе да асоцира на стиропор. Оваа улица, ова Скопје ќе асоцира на една нова, модерна, различна, полна со различности Македонија. Македонија која знае да биде оптимист, Македонија која знае да се бори и Македонија која знае да се радува. Мислам дека ги убивме во поим заради тоа што видоа дека не е ова Македонија на човечиња. Ги убивме во поим со нашата радост, ги убивме во поим со нашата љубов, ги убивме во поим и нашите гласни жици, додуше, ама мислам дека со тоа ќе преживееме. Сакам да кажам неколку збора за тоа каде оди овој наш протест, каде оди оваа наша иницијатива. Има луѓе кои што велат преговарате, да, затоа што на Македонија и го посакуваме најдоброто. Заради тоа што во Македонија живеат луѓе кои сакаат и заслужуваат оваа несреќа да се промени. Во Македонија живеат луѓе кои што беа подготвени години со ред да се спротистават на ваквото диво владење, но лека полека губеа сила, губеа оптимизам. Ние решивме дека во нашата борба ќе имаме вистината на наша страна. И како што вели, ако не се лажам, Буда, во животот 3 работи не можат да се скријат на долго време. Сонцето, месечината и вистината. Како што гледаме од време на време и сонцето не штеди, ама вистината нема да го поштеди никого. Едно време се подсмеваа, едно време релативизираа, ама македонските граѓани можеа со своји уши да го чујат она што им се криеше со години зад сцената. Тие видоа дека во Македонија изборите биле фаќање за уши и влечење на избори. Дека во Македонија одлуките на општина Центар биле со една единствена цел: пастирот да не биде само пастир, туку да биде и феудалец. Дознаа дека во Македонија судиите биле тука за да некој им пишува плюшчиња и минушчиња. И редете го понатаму целиот список. И многу луѓе мислеа, навистина мислеа дека сето тоа е некоја далечна политика. Далечна политика која нема да се вмеша во мојот, твојот, вашиот живот. И во тој момент го чуја она што мислам дека секој нормален, разумен, добар човек во државата и надвор од неа ќе го измести од таа мртва точка. А тоа е дека во оваа власт има луѓе кои може да добијат, да дозволат убиство и 24/7 да се трудат да го скријат тој што убиството го направил. Имаше многу аудио снимки, имаше многу откритија, едно друго пострашни. Меѓутоа, кога секој од нас ќе си помисли, тоа може да биде мојата судбина, тоа може да биде моето дете на улица, тоа може да бидат секој од нашите соседи, пријатели,
кои што ќе бидат збришани во еден момент на пресметливост и никој нема да праша каде се. Мислам дека тоа ја прели чашата. Мислам дека тоа требаше да ја прелие чашата и предходно. Ама подобро сега отколку никогаш. И затоа имаме мисија, имаме задача и имаме јасен пат. Во Македонија ова никогаш да не се повтори. Затоа нашата голема вредност од неделата беше што покажавме дека Македонија е земја на различни луѓе, заради тоа што покажавме дека на протестите доаѓаат различни луѓе, ама дека сите имаат една единствена цел – ова да биде една нормална и добра држава. Долго време ни ставаа крукчиња. Прво ни ги ставаа замеслените крукчиња уште од оние протести во центарот на Скопје. Потоа ставаа крукчиња на сите опозиционери и на сите критични новинари. Потоа ја унапредија техниката. Овие камери кои не работат кога некој е убиен, не работат кога некој ќе настрада во чудна сообраќајна несреќа, тие камери работат за да не ги снимаат студентите и за да ги контролираат средношколците. И ставаат црвени крукчиња. Ама заборавија едно нешто. Крукче по крукче, тие нижеа синџи. Крукче по крукче, тие почнаа да ја рушат големата несолидарност која се става во општеството. Не убедија дека ако средношколец протестира, треба да продолжи по другата улица. Не убедуваа дека кога земјоделците протестираат, работниците треба да си бркаат своја работа. Не убедуваа дека кога ЛГТБ има проблем, соочен со насилство, ние треба да бидеме политички коректни. Крукче по крукче направија синџир. И денеска тој синџир вели вака: заедно сме, различни сме, ама заедно сме посилни. И на крај, сакам да се заблагодарам на некои, предпоставувам, филмофили кои не почестија со новата серија Хумор. Дознавме за Николас Кейдж, за популарниот кафес, кој пастирот го направи за своите поддржувачи, луѓето кои се исто така жртва на овој систем. Чувме од неколку странски новинари дека делот од градот ни го претворили или ни наликувал на Лас Вегас. Ако продолжиме по таа филмска паралела, чекаме да се сними следното продолжение на Напуштајќи го Лас Вегас. Нека го напушти ова место. Збогум, Никола, продолжуваме понатаму.